Македонија денес продолжува понатаму со разговорите одовде од студиото. Во меѓувреме секако ја следиме состојбата низ градовите преку камерите. Малку пораздвижено е веќе 20 на минути до 9 часот. Поголемиот дел од населението одамна веќе е будно во раните утрински часови. Некои знаат и умеат секако денот да го почнат многу рано со позитивна енергија. Некои можеби малку сакаат да спијат до подоцна, но како и да е, ние сме со вас до 9:30, па се надевам дека успеваме со сите вас да воспоставиме комуникација во раните утрински часови. Тука сме, како што велам, да споделиме секогаш интересни настани кои што се случуваат и на кои што и вие може да присуствувате, особено во летниот период, во вечерните часови кога сите бараме малку повеќе релаксација, на посвеж воздух, кога и температурите се спуштаат и кога секако е многу поубаво да се ужива во природа. Често говориме за важноста и значењето на физичката активност, како таа делува на целокупното наше физичко и ментално здравје и секако допринесува за подобро расположение. Летото не треба никогаш да биде изговор и високите температури никогаш не треба да бидат оправдание дека можеби не треба да вежбаме и да бидеме физички активни. Особено е значајно и интересно што таква физичка активност може и да се случи и под отворено небо. А многу е добро и секогаш е многу поинтересно кога физички сме активни во друштво на голем број на луѓе, пријатели, луѓе кои што ете можеби токму и таму ќе ги запознаеме и со кои што ќе развиеме понатамошни пријателства. Токму еден таков тренинг ќе се случи вечерва во градскиот парк во склоп на Самерленд, фестивалот кој што се организира од страна на град Скопје, а ќе трае до 28 овој месец. Ве покануваме вечерва. Сите оние кои што можеби се малку повеќе физички спремни, оние кои што не се, оние кои што сакаат да пробаат да видат како изгледа да се вежба во друштво, да бидат дел од вечерашниот тренинг во градскиот парк, воден од страна на професор Лазар Иванов, долгогодишен фитнес инструктор, човек кој што низ годините успеал многумина да ги поттикне да живеат здраво и да бидат физички активни. Во неформален разговор пред почетокот на разговорот дознавме дека токму 17.000 вежбачи поминале низ рацете на професор Лазар Иванов, кој што во утро го имаме во нашето студио. Професоре, добро утро и добре дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Ви благодарам што сте со нас на денот кога секако се подготвувате за еден навистина голем и интересен тренинг под отворено во градскиот парк во склоп на Самерленд. Да, имавме среќа, чест и задоволство да бидеме поканети од организаторите на Самерленд, да бидеме дел од ова прекрасно нешто што се случува во рамките на месец јули, мноштво од активности. Една од тие активности ќе биде Mix Aerobic Extreme денес од 20 часот во градскиот парк. Да, ќе биде навистина интересно во градскиот парк, во убави временски услови се надеваме, но како кажавте вие, спремни сте секогаш да вежбате и на дожд и секако и во студено време, па прогнозата дали можеби малку ве разочарува во однос на најавените температури и временски неприлики кои што се најавуваат вечерва. Што во тој случај? Воопшто не, јас дури сум задоволен од температурата денес, дали врне или вее. 365 дена во годината, ние сме постојано активни, можам да кажам сме имале и вакви активности кај што се случувало и да заврне дожд, па дури и снег, и најдобрите фотосесии не се баш од таквите тренинзи, така да прекрасно доживување, да кажам убава авантура за сите. Нема изговори кога станува збор за вежбањето, нема ништо што не е возможно. Реков ја 17.000 вежбачи поминале низ ваши раце, така да се каже, и секако биле дел од вашите тренинзи во изминатите години, онолку колку што вие работите и сте дел од спортот. Така, оваа година дури јас бев изненаден пролистувајќи ја евиденцијата, веќе направивме 17, ја поминавме бројката од 17.000 вежбачи, така да можам да кажам дека сум презадоволен во текот на годините. Тоа не е само моја заслуга, туку и на голем дел на инструктори кои поминаа низ клубот. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам и на сите нив. Се надевам дека ќе продолжиме со исто темпо во наредните барем 100 години. Да, јас се надевам дека ќе биде така, но ете и времето самото покажува дека интересот кај граѓаните се поголем во однос на физичката активност. Можете ли вие да направите некоја паралела како е денес во однос на вежбањето и стилот кој што го имаат и навиките граѓаните, а дали порано секако имаше исто вака некој тренд каде што луѓе во континуитет вежба и размислуваа за своето физичко и ментално здравје? Вака, бидејќи јас можам да кажам од моето раѓање во спортски води и цело време сум обкружен со спортисти и сум со спортски активности, не можам да направам некоја голема разлика, меѓутоа дефинитивно обкружувањето гледам дека се
повеќе обрнуваат внимание на спортот, придонесува интернетот, социјалните мрежи, за се повеќе и повеќе луѓе да осознаат и да сватат која е важноста пред се да се вежба за здравје, а понатаму обликувањето на тело ќе си дојде само по себе и е нешто плюс. Да, има и такви кои што постојано бараат по некое оправдание зошто и не би вежбале, дали недостаток на време или неможност да се вклопат во групата. Што велите за таквите луѓе кои што едноставно избегнуваат да направат нешто? Изговори секогаш има за се, исто така и за вежбањето, меѓутоа сите ние треба да си поставиме некоја си цел. Вежбачите дел од нив сите доаѓаат од различни мотиви, некој да го обликува телото, некој да се рекреира, некој да се социализира, да се дружи, се стекнуваат доста пријателства, меѓутоа јас велам фокусот треба да биде здравјето и да вежбачите да уживаат во самиот процес. Понатаму секој си дојде на свое место, ќе се обликува фина линија на телото и тоа е убаво да се одржува во текот на целиот живот. Колку имаат континуитет вежбачите кои што ќе започнат со физичка активност? Има еден помал дел што одржуваат континуитет во текот на последните 15 на години. Имаме една мала група на вежбачи што одржува континуитет. Повеќето прават паузи, менуваат и спортови, што е добро. Така да им препорачувам на сите доколку сакаат да имат резултати, да имаат континуитет. Не постои ден без физичка активност, нека бидат тоа 5 или 10 минути наутро и тоа го сметаме како физичка активност, не мора да бидат тешки тренинзи секој ден. Да, а убав начин секако да се запознаат одблизу со микс аеробикот и сето она што вие го нудите, имаат можност вечерва. Јас напоменав во најавата дека може да присуствуваат сите оние кои што сакаат, па дали оние кои што немаат никаква претходна подготвеност и физичка активност, ќе се вклопат во вечерашниот тренинг. Што ќе ги очекува сите оние кои што ќе дојдат вечерва во градскиот парк? Иако нашиот називот е микс аеробик екстрим, Екстрим малку звучи екстремно. Да, атрактивен назив, меѓутоа ние оддалеку од она што навистина се случува на тренизите и на редовните тренизи, кои што се со интензитет од умерен до висок, па и низок интензитет малку поретко. Како и да е, тренизите сепак се од рекреативен карактер, посебно вечерашниот, ќе биде така фин, лесен тренинг на кој што ќе може да присуствуваат и дечиња, и возрастни, и спортисти, неспортисти. Колку ќе трае вечерашниот тренинг и како е замислен тренингот под отворено небо во градскиот парк? Тренингот ќе трае вообичаено 60 минути со подготвителен дел кај што го загреваме организмот, потоа во главниот дел ќе ги поминеме сите мускулни групи за на крајот да направиме вежби за смирување на организмот, лабавање, стречинг и така натаму. Меѓутоа ќе има и добра дружба, се надевам убава атмосфера. Што е она што е потребно да понесат со себе сите оние кои што вечерва ќе сакаат да бидат дел од тренингот? Лесна спортска опрема, патичиња, пешкирче, шишенце за вода задолжително да си носат и многу позитивна енергија. Да, многу позитивна енергија, ќе има ли музика во позадина која што ќе допринесува во однос на ритмот? Еден добар дел од тренинзите се одржуваат по ритмот на музиката, така ќе биде и денес. Едниот дел ќе биде проследен по ритмот на музиката, останатиот музика ќе си тече во позадина, ќе си правиме фини вежбички, така да се надевам ќе има за што да раскажуваат вежбачите и ќе се мотивираат да продолжат да го прават ова и понатаму. Да, ова може да биде еден убав почеток за сите оние кои што досега не се охрабриле и одлучиле да започнат со физички активности. Во кој дел од градскиот парк ќе се случува? Дали ова е на делот кај школка, каде што ќе се одржува тренингот? Точно тренингот? кај делот кај школка, да. Во тој дел ќе се одржи, таму има повеќе манифестации, случувања и некако има убава енергија во тој дел, така да и овој пат организаторите го поставија како локација школка. Колку во текот на ова лето пак има и други вакви отворени тренинзи, дали размислувате секако за повеќе физички активности и настани во текот на летниот период кои што ќе го доближат малку повеќе спортот и активноста до граѓаните? Ние веќе имавме неколку спортски активности на отворено. Морам да го спомнам Кичево, активности во природа, недопрена природа, преубави активности, преубаво дружење. Се надевам дека и до крајот на летото ќе направиме уште неколку. Така да низ годините и спонтано и планирано правиме повеќе такви активности и поминуваме многу супер. Да, дали повеќе момците или девојките сакаат микс аеробик екстрим? Каква е застапеноста во однос на половите? Мојата прва група беа исклучиво мажи. Така да низ годините се сврте работата и можам да кажам 99,9% од вежбачите се жени, баш поради терминот аеробик, меѓутоа она микс и она екстрим
е далеку од она што е првиот впечаток, така да тренинзите знаат да бидат и поприлично интензивни и можам да кажам дека девојките подобро се снаоѓаат во интензивни активности отколку момците, со исклучок на неколку кои еве да ги поздравам. Се надевам дека ќе се охрабрат и момците, ќе речев посилниот пол, меѓутоа се покажува дека во спортот можеби и жените поиздржлив пол се жените, така да. Да, умеа да ги донесат, како што кажавте, и дечињата на вакви тренинзи, па можеме ли тука да кажеме кога можеби е најдолната граница кога може да се започне да се тренира аеробик и да се посетуваат овие часови? Па вака, моите најмлади вежбачи биле на возраст од 6 години, имав и посебна група, меѓутоа јас вежбам ме насочиле на физичка активност од кога знам за себе. Моите керкички ги вежбам од раѓање. Си имам и дома приватно видеа како од бебиња им правам вежбички. Сега веќе се насочени по големата вежба. Колку тоа значајно за правилниот и раст и развој на децата уште од најмала возраст? Посебно значајно, бидејќи уште со време треба да се стекнат навики пред се за правилно држење на телото и правилно движење, бидејќи на некој си возраст 10 на 11 години, доколку се случи да не се увиди дека има некоја деформација и понатаму тој деформитет се фиксира како таков, се потешко е да се коригира, евентуално со вежби може да се стопира да не прогресира понатаму. Затоа тие причини велам, еве и во училиштата сите предмети се важни, меѓутоа посебен акцент во таа временска доба, да кажам, треба да се обрне на физичка активност, спортови како спортови да, меѓутоа пред се правилно држење на тело. Да, а кој е најстариот вежбач кој што е редовен и кој што секако посетува часови по аеробика, сте имале можност вие да го тренирате? Имав неколку вежбачки од 65 до 68 годишна возраст. Имам една посебно драга личност и во оваа прилика да поздравам, Бети. Нема да ја спомнам возраста, бидејќи се лути за тоа. Таа е највозрастната и најмладата фитнес вежбачка. Не познавам поспремна личност од неа и се надевам дека на таа возраст ќе бидам барем на пола од тоа што таа успеала да го постигне и е најспремната и најпозитивната личност. Да, ја познаваме Бети и верувам дека поголемиот дел од гледачите ја знаат и се воодушевуваат на незиниот изглед и годините кои што воопшто не се приметуваат, а сето тоа е задолжение секако на начинот на кој што живее и физичката активност. Имаме гледач на линија кој ќе го вклучиме. Добро утро. Добро утро. Повелете. Поздрав до гостинот. Ви благодариме. Ви благодариме, поздрав и до вас. Ама сега нешто и ќе прашам. Повелете. За да се вежба, треба здрава животна средина. И затоа ќе дадам едно прашање до сите интелектуалци. Каде сте интелектуалци? Каде сте? Каде сте вие уметниците, филозофите, докторите, машинистите, градежниците, спортистите? Или ве нема од патриотизам што немате? Вие сте тие, заедно со сите нас, растурените камчина на македонскиот мозаик, токму да ги стокнеме. Радоста, среќата во живото да ја вратиме. И една пофалба до вас. Шуќур си велам. Има освестување. Благодарам за убавите македонска музика што пред малку ни ја дадоте. Треба да се избораме македонската традиција да си ја зачуваме. Копајте, барете. Без тоа ќе немаме постоење. Соен збор не постоење. Да. Ви благодарам секако што се вклучивте. Да, гледачот често се јавува во однос на животната средина и тоа колку ние и како се однесуваме кон природата. Убаво прашање. Што вечерва треба да направат сите оние кои што ќе дојдат да вежбаат, за да паркот го остават во таква состојба каква што впрочем и ќе го најдат? Прашањето е одлично и баш во поглед на животната средина и вежбањето на физичките активности во здрава или нездрава природа, прашањето го начнавме пред почетокот на официјалниот разговор. Целосно се согласувам со господинот. Освен што се обрнува внимание на физичка активност, здрав начин на живот, мора да внимаваме и на навиките на
однесување, на нашето лично однесување. Секако се она што ќе си го понесеме за време на самиот настан, после себе треба да го оставиме чиста животна средина. Значи мораме да внимаваме во тоа. Се надевам дека со годините свеста ќе се подигне на тоа ниво за да внимаваме и на себе, и на нашето здравје, и на животната средина, бидејќи од исклучително значење. Да. Граѓаните сакаат да спортуваат, тоа е факт, можеме да забележиме, како што кажавме пред почетокот на разговорот, уште во раните утрински часови кеот на реката Вардар е преполн со луѓе кои што сакаат да рекреираат, да трчаат, да пешачат. Планината Водно која што има во Скопје исто така е секогаш застапена со голем број на рекреативци, но ете, важно е да се вежба, но многу е важно, како што кажа и гледачот, и надлежните институциите да реагираат во однос на сачувување на животната средина, па да имаме здрави генерации. Важно е да се вежба, важно е да се живее и да се ужива во чиста животна средина, но тука е и храната која што секогаш треба да биде умерена и секогаш треба да биде соодветно селектирана во однос на начинот на кој што ние ќе живееме и ќе ја внесуваме храната за да резултатите бидат многу подобри доколку се има баланс во односи на тоа што јадеме и како вежбаме. Така е, значи мора да се има баланс и во исхраната и во спортувањето, физичките активности, исто така и во одморот. Во поглед на исхраната се е индивидуално, секој организам, зависно која личност, каков живот живее, каква работа има, дали се работи за физичка работа или интелектуална, се едно. Така да јас низ годините имам поминато доста литература, некои работи се косат, некои работи се поклопуваат, меѓутоа она што пред се го заклучив за мојот организам е дека она што најдобро ми дава резултати е умереност. Умереност во исхраната, добро избалансирана исхрана, да се отстранат лошите навики во исхраната, со мали подесување може да се постигнат добри резултати. Сега, ако се гледаат мислењата на луѓе кои што предпочитаат одреден тип на исхрана, дали тоа макробиотичари, вегани, вегетаријанци и така натаму, еве да спомнам исхрана спрема крвните групи од парот дијадамо. Сите си имаат своји аргументи, дел од нив си имаат спротивставени ставови, меѓутоа јас лично заклучив дека мене ми одговара најмногу умереност во исхраната, избалансираност, така да го препорачувам тоа и на вежбачите. Строги режими никако. Да, умереноста е секогаш она нешто кое што е потребно да го имаме во животот, не само во однос на храната, туку за се она што го правиме и работиме. Ќе ги поканеме уште еднаш тука кон самиот крај сите оние кои што вечерва сакаат во 20 часа да бидат на групниот тренинг под отворено во градскиот парк. Имаат ли можност сите оние кои што имаат некое прашање таму да ви постават во однос на вежбањето, на навиките, да добијат некој совет од вас, затоа што позади себе имате навистина долгогодишно богато искуство и умеете да препознаете на кого што му е потребно, па ќе бидете ли достапен за разговор? Секако ќе бидам достапен и пред и после самиот настан, истовремено ќе им дадам контакт, може да ми се обратат и преку социјалните мрежи и на нашиот вебсайт има доста информации, меѓутоа контакт до мене во секое време. Така да ги охрабрувам да го направат тоа, да го направат и првиот чекор во вежбањето, оние што се уште не го направиле и понатаму да не прекинуваат никако со вежбање. Да, јас ви благодарам многу за гостувањето во нашата емисија и ви благодарам за можноста која што ја нудите на граѓаните на Скопје, сите оние кои што во моментов се наоѓаат во нашиот град, да вечерва заедно вежбаат и се рекреираат со добра забава, позитивна мисла и во една убава атмосфера да го поминат овој ден, односно оваа вечер во градскиот парк во рамки на Самарлен 2019. Ви благодарам и на вас на поканата. Драги гледачи, доколку сакате да вежбате и да бидете физички активни, можеби да запознаете нови пријатели, да научите некој совет дополнително, да пробате да видите колку вие можете да го издржите овој основен тренинг кој што еве вечерва и нема да биде така тежок како што вети нашиот соговорник. Во 20 часот бидете подготвени со лесна гардероба, добри патики и секако понесете со себе многу позитивно расположение и едно шишенце вода за да се освежите. Ќе биде навистина забавно, немојте да го пропуштите овој убав спортски настан под отворено небо.